Добро утро, почитувани слушатели на Радио Лидер, кое се емитува во Скопје, главниот град на Република Македонија. На Македонија само, без република. Добро, вчера може така, на Македонија. Вчера така председателката ја нарече земјата, ја више република не користам. А, може пак и смениме политичкиот систем, шо? Мислиш, кралство ќе станеме царство, држава? Нешто. Да. Не. Да. А шо е разликата меѓу држава и република? Ајде му објасниме на слушателите, ја знам. Е, па добро да... Цилјановска ми предаваше тоа. Да, република станува збор за начинот на уредувањето. И шо е разлика меѓу држава и република? Држава може да биде и кралство. Израел не е република. Не е ни кралство. Да, името им е држава, така се крстиле се, што да правиме. Да, и ни е држава да стане. Држава, па, тој държава. Предлог беше ставен, ама не го сакаа грците. Да бидеме држава Македонија. Или македонска држава. Ова е држава. Не е за фрканција. Ова така држава ми звучи како еден човек кој што вчера не беше присутен на инаугурацијата на председателката. Ова е држава. Да, Бранко, вчера беше инаугурацијата на председателката, сега веќе Гордана Стојановска. Знаеш дека ми се допаѓава што почнавме, знаеш, на времето се сеќаваш дека женски род од професии беше резервиран за оние професии што ги викаат професии со розова крагна, секретарка, архиварка, шнајдерка. Да, дојдовме до председателка, ама добро, не види се. Добро, види. Да бидеме вака искрени, согласно македонскиот литературен јазик, да, не постои председателка, туку постои председател... Види, не постоеше тоа во многу јазици, но тоа го променија. Е, исто така, што е променето, што мене исто ми се допаѓа, знаеш дека веќе неколку јазици исфрлија господица. Знаеш ли зошто? Зашо? Зашо нема господинче. Добро се, ама госпогица е намажена, така. Е, па токму заради дискриминацијата, па нема неженето. Неженето господинче нема. Ергенче. Е, па нема. Ергенче. Да. Е, да. Ама не, знаеш. И тоа е убаво, види. Ама, меѓутоа, председателка убаво звучи. Исто така поубаво ќе звучи, нели, еден ден генералка. А? Ке звучи убаво и хирушка. Така ке тоа е. Добро. И... Мене ми се допаѓа ово. Мислам дека... Германскиот гима тоа. Сеја види. Вчера, нели, председателката, односно, председателот на... Е, само ти кажа, и португалскиот го немаше, додека не беше избран Дилма Русев. После Дилма Русев веќе постои президента, значи председателка. Па тоа треба да отидат сега да... Како техничка помош. Не, во македонскиот, во институтот за македонски јазик. Ке си го променат, што е сега. Кој е надлежен за вакви корекции. Добро, ма жива, жива материја јазик, така ли? Апсолутно, сега треба да видат дали ќе биде председателка или ќе остане председател. Гордана Стојановска Давкова. Ма не види, случај... види колку е смешно. Например, имаш господин министер, така? Кога е министер, така? Имаш госпоѓа министер. Имаш госпоѓа министер, кога таа е министер, така? Да. Имаш госпоѓа министерка, што е сопруга, нели, на господинот министер. Е сега, прашањето е, како се вика сопругот на госпоѓа министер? Дали е господин министерка? Не, уште... Нели? Уште по-важно е прашањето како се вика сопругот на председателката. Затоа што... Се вика Благоја Давков. Добро, се вика Благоја Давков, но... No, добро. Доколку сопругата на председателот се вика прва дама... Прв господин, убаво звучиш. Прв господин. Еве, тука ти имаш чест да го востоличиш. Мислам дека, да го мислам дека не може Давков, да биде прв господин. Зошто? Затоа што прв господин у држава е господин Стефан. Ама тоа е со два пати. Тоа е два пати господин, ова е прв господин. Добро, ама сега мислам дека и таму ќе има некакви корекции, така што може да остане само еднаш. Ако ако стане само Охридска архиепископија нашата црква, сега ќе видиме тоа со фанар што ќе се договорат. Меѓутоа види се прв. Може и тој да стане само еднаш господин, така што ќе биде благоја конкуренција на господин Стефан. Мене прв господин не што што не сакаме многу... да го видиме генерално. И многу убаво ми звучи прв господин. Е, првиот господин. Да. Вчера беше инаугурацијата на Силјановска. Влезе на Силјановска Давкова. Влезе во светските медиуми со еден интересен наслов, со една интересна што е во ред, анализа, а така? Тоа е дека не го изговори името на С, односно не употребуваше Северна Македонија. Добро, тебе тоа те изненади? Види се, дали ми изненади или не ми изненади, јас сум тука небитен.
Небитен сум као мојот став е неважен како пешачки во Чаир. Важно е дека... Не гледам дека во аеродром тука е исто така нешто пешачкиот значаја. Тука се поштуваат пешачки, е тука институција. Да, институција значи... ке ми изгазија се са Бајлева, добро. Добро, ма ти доаѓаш на Трета македонска бригада, тука слегуваат од Лисичи и од Драчево, ради тоа е така. Се зборувам во урбаниот дел на аеродром, кај нас доле, таму пешачки си е пешачки. Суштината е... Ај ке поминам баш малце подосно таму да видам дали, на Јане Сандански, ти да видиш како се поштуе пешачки. Нешто ми суштината, е малку добро. Суштината е дека ова, прво од грчка страна, грчката амбасадорка ја напушти инагурацијата на председателката, види, што е очекувано и што... веројатно е понасока на нивното манара. Значи, без... не може... Лепчеве, како без инструкција, ги тек нека си напушта инаугурација на председател. Ај полека. Сега да им кажеме на слушателите. Да. И второ... Епа и тие не разбираат твоја амбасадор. Во сите светски медиуми, они ударните, беше протолкувано дека еве сега таму имаме председател кој не го прифаќа новото име на земјата и кој ќе видиме како ќе го имплементира да преспанскиот договор. Тоа што ве сите светски медиуми са Бајлево, одејќи намака, гледам Твитер. И се веројатно затоа што вчера ме интересираше кој ќе го пренесе ова. Вчера го пренесе Ле Монт, на пример, го пренесе Нью Йорк Таймс и друго. И сега нели алгоритмот на Твитер следи дека таа вест нели ја те интересира. Са Бајлево кога ми излегува на канџи јапонски весници, каде што ова истото е. И сега гледаш канџи, гледаш фотографија на Селјановска, што може да е ова? Кликаш. Тоа е насловот. Значи, го обиколи светот. Шом на канџиот иде на... Веројатно за некој час кеот иде и на ово и на кинеското писмо, затоа што таму де, како нели се разденува. Во секој случај, во секој случај, ова... Ча да видиме дали ќе значи текстонско пореметување? Не, види. Значи, јас мислам дека има еден вака. Дали што... мислиш не, дека... Не, вика, право. Види. Прво, која е штетата? Ај се да бидем искрени, да. Затоа што кјар не ајде. Освен внатрешен кјар што не е така. Добре. Кјарот е само емотивен, а тоа е дека ќе си го користиме името кое сакаме да си го користиме и тоа е достоинство се нарекува. Ама некој користиме, чека се, пак некој работи тука, значи тука, ај, да не им оставаме простор на грците и на другите злонамерници околу оваа работа. Има две работи. Едната работа е почитување на устав и закони и меѓународни договори. Што прекрши вчера таа? Ништо. Каква, која заклетва ја потпиша? Која заклетва незина влегува во правниот промет? Значи, освен сатисфакцијата дека ние, како македонски народ, си имаме своја држава... Тоа не е мала работа. Тоа е сатисфакцијата, генерално. Ама не и се нарекуваме онако како што точно. Сакаме. Тоа е некој образ, така? Што е... Која е потенцијалната штета што може да имаме ние како држава од ова, и што може Гордана Силјановска како председател да ја има од ова. Што го користи ма, не гледам, ова име. Искрено не гледам проблем. Значи, малце ке имаме малку, како се вика тоа, драма ке имаме мала. Вето не е во игра од Грција? А не. За шо ке прават вето? За слобода на говор? Е, сега, во однос на друга работа, знаеме дека тој договор беше постигнат под патронат на... Добро да. Она што пежоративно се нарекува меѓународната заедница. Значи, после говорот се наредија сите амбасадори, бе таму и честита. Дали мислиш дека може да се случи професорката да биде така малку меѓународно изолирана? Не. Сега ќе ви кажам зошто. Не. Еве, ќе кажам зошто. Ја ќе кажам зошто не. Добре. Ако сум ја Карл Шваб и го организирам савитот во... Не, добре. Карл, како му беше името? Клаус. Клаус Шваб. И ако го организирам самитот во Давос, мене ќе ми биде шубе да ја поканам Силјановска, затоа што може да ми се случи да изговори Македонија и грциве да ми отидат и на Давос да ми се, да ми се случи Папазјамија. А не е прв пат? Шимон Перес и Ердоган која направија скандал, шо беше тоа? На која прашање направија? Добро, ама се... И ние за секоја година има тоа, поредбеност... секоја година има тоа на Давос, што Давос не е таму, Давос, меѓу другото, светска сцена. И на таа сцена секој прави она за што тоа што го направи. Ке премерувам, ке речам, дај би вие овие такви Македонија не се тотално небитни се за светов, не ја викам. И добро, и во ред. Сега нема да се бориме ние за Давос. Добро.
Тоа е неформално средбена кратна кршта. Добро, ако не си на масата, ако не седиш на масата, тогаш си на мене. Не, тоа е обично. Не, нема да види се, треба да си на мокеш. Вака се, очисто, вака. Според мене, далеко по-значено е съставовите на избраната пред... Не е веќе избрана, гледаш како две недели избрана, избрана на, да, на председателката. На acting председателката. Да, на председателката, да. Околу клучните стратегиски прашања за Македонија. А тука мислам дека ти немаш сомнеж и дека она е и во делот на Европската Унија, и во делот на НАТО, и во делот на македонското учество во напорот да се помогне на Украина, дека нема таа никакви резерви во однос на тоа што е национална стратегиска политика. Да, ама вчера овие работи не беа спомнати во говор. Ке ги спомне Недолавак, има друг говор? Затоа што... Во кампања ина... 40 дена што зборуваше бели обсужената? Да, го зборуваше, така е, факт. Но во инагурацијскиот говор, ќе види, во инагурацијскиот говор, сега ја малце критички, ке се осврнам. Ајде. Имам право на тоа. Во инагурацијскиот говор, председателката се осврна најмногу на женското прашање. Ја мислам дека ние го затворивме женското прашање. Се жени имаат избор. Да. Прва позиција од држава, што сакате поиши? Се тоа е. Тука е крајот. Се, па ти ова... Се, директор на банка да имаме? Па да. Директор на банка, на Народна банка, шефот на главната банка во држава е жена. Не, имаше на неколку банки исто. Остануе од врховните институции, останува уште премиер да не стане жена. Шеф на генералштаб. Шеф на генералштаб да не стане жена. На МАНУ да го води жена. Собрание. И собрание. Не, имало кад оваа, како се викаше, кад Лахтова. Имаме, сме имали собрание. Градоначалнички две, Вера Ацева и Данела. Вторава баш. Добре. Не се погоди. Чекай, кој им... Да. Па да. Што сме немале? Министерка за одбрана Славјанка и Радмила, да. Сме имали тоа. За внатрешни Гордана. Гордана. И финанси. Не сме имале. Ки имаме сега финанси? Не сме имале финанси. Ки имаме сега финанси? Чека да видиме што уште не сме имале. Сега ки има финанси и жена. Надворешни? Надворешни не сме имале. Ганка? Не. Илинка? Култура. Илинка, да, управа се. Илинка. Чекај од клучни. Сме имале. Правда? Добре, кој беше Правда? Мери. Десковска. Мери, Мери. И Десковска да. Беше. Све сме имале жени. Нема јако... Чекај, ги барам вие јакиве, што се демек државни одбрана, кажавме, внатрешни, правда, надворешни, финанси, да бе секаде, бе... економија, бе, Вера Рафаеловска беше исто така жена. Премиер, значи, не сме имале. Премиерка, пардон. Добро. За малку рада ќе станеш, да. За 200 значи, гласа. Председателка на собрание не сме имале во демократијата, сме имале генерално. И... Е, се, ако одаме по овие професии, не сме имале, добро, началничка на генералштаб, не сме имале. Сме имале финанси ни на Групер. Да, и финанси. И финанси сме имале, и финанси, да, убаво. Значи, за све била жена главна държава? Не. И да, ништо види, не било немало, по-добро немало... од нашкова бил. Не знам, ај се, еве таман слушатели да ни кажат дали сме имале шефица на хирурзки клиники, најчесто таа машка професија во медицината, нели? Добро. Значи, ректорка беше Радмила Киприанова, така? Во моментов имаме. И во моментов имаме уште една ректорка. Е, и на МПЦ сме немале благодар. Е, па не може тама да чеки. Таму треба да сменат каноните, нели? Па значи, да може да се, да. Ја мислам дека претерано се обвинител како сме немале. И најнеславно тоа беше во однос на родовото прашање, обвинител полека со тоа. Во дел на родовото прашање кој ги имавме трите од мајца обвинител. Отиде у НДК. Ја оправи ја правдова, да. Шо ја ти кажам? Е. Меѓутоа, добро, да се, значи, да се вратиме вега, на темата. Не се буните, мажот е глава на куќата, ама да жената е врат. Чекај, ај се да се обидам тебе да ти противречам. Не, знаеш. Чека, мене не ми се допаѓа, сега да бидам искрен, што толку фокус се даде на родовото прашање, особено што ние имаме прашања кои се многу побитни од родовото прашање. Бери, меѓутоа, ај стај го во контекст тоа, Лјупчо. Значи, сто пати сме се карале со тебе, пак се караме. Стај го во контекст. Што сакаше вчера Силјановска да изведе преку родовото прашање? Која е таа, не ли, зборуваме... Македонија била дел од европското семејство. Ти ми се качев дека на глава со тоа запад и западна цивилизација, така ли е? Што сакаш на вчера да направи? Кои беа поентите кои што низ родовото прашање? Кругла глава. Затоа понатаму ти округла покрета, глава. Џаби се. Значи малку се качуваш. Добро. Меѓутоа, што сакаш да постигне низ тоа? Еве, ако го анализираш незиниот говор. Точките каде што таа инсистираше на тоа што значи
родовото прашање, остварување на родовото прашање. Токму на тоа се надобра за жената, владење на правото. Европски вредности, демократија, инклузивност, сите да бидат вклучени во едно општество. За сите. За сите, нели, што би рекол овој, како се викаш? Интелектуалец. Интелектуалец, да. Значи, пази, површно ако гледаме, сме направили една листа и сега што, не, што спомнала, што не спомнала, па ајде кликаме, така? Да, не кажа, не кажа ЕУ, не кажа НАТО. Кјо се то не го спомна? До... Илинденско востание не до... го спомна? Не спомна, нели, комитките ги спомна. Ре, интерес, ми се допадна тој израз комити и комитки дека имало, добро, меѓутоа, слушай, ако гледаме реално... Атентатот у Марсеј не го спомна. Ако гледаме, чекай се, ако гледаме подлабок, раката околу тоа каде е ке ја води Македонија беше пратена со тоа. Значи, не ја води, не знам, да се враќаме сега у 19 век у некој вредност, ја води у некој модернизам. Ја води во Европската Унија. Ги потврдува партнерствата што ги имаме со НАТО. Меѓутоа, дека тоа експлицитно не беше кажано, не беше кажано. Беше кажано во неизинство. Тако што досега сме имали прилика да да гледаме. Е, сега, се согласам со тебе, дека тренингот на дипломатите и на политичарите е поинаков. И доаѓа од едно поинаково поле на дискурс, така? Не види. Например, че, тука и кабинетот... тренингот на новинарите е многу поедноставен. Да, пример, мене ме... ако ги кажеше сите овие работи председателката, тогаш пак ги зборевме, па зошто не збореше за жените, она е сепак жена и така натам. Ние секојаш можем... Нас не е работа да ти најдеме за белешки. Абе, на Унибанка исто била жена? Што ти е на тебе? Ти све водата удржава, не знам како да ти кажам. Е, не е баш да така. Као дуи се. Да. Се понашаат како дуи веки. Еве, еве еден наш значаен слушател вели, а да ги вика, вика, а вика да врати ми некој маш у политиката, вика... Дај ствар. Да. Е, сега, кога сме кај мажите во политиката, на инаугурацијата вчера... Чека, има и друг коментар, вика, ако Гордо ви звучи, вика, врховна командантка, како ли ке ви звучи поглаварка на МПС? Добро се, англиканската црква доскоро имаше поглаварка. Значи, да се, кога сме веќе кај мажите, кај големите мажи, не, ама, Георги Иванов, бившиот председател, да, беше на инаугурацијата на Сејановска, да, Давкова. Стево не беше, пошто го припремаше човек од кабинетот за да го предаде и така натаму. Mm-hmm. Тоа е разбирливо и предходниот пат со Иванов беше така. Обично, тој што е етинг не оди на инаугурацијата, затоа што... Слушай, толку сме како народ онака да се подзачисти, да се види... Да среди сега ке дое нов тамо, ке најде све и свашта. Да не има пајажи на позидовите. Да провера, последна проверка е тоа, да се испрати со сградата и тера. Черешно се отворен корнешо, добро. Е, сега, но не дојде и лицето со иницијали БЦ. Е, пак не дојде. Значи, и на Стево не му отиде... Не, само кога го Иванов кога го дочекуеше во 2009. Значи, Бранко Црвенковски... И текна таа фамозна фотографија. Добро, дај да му ја скратиме пензијевон. Шо работи? Работа ми е два пати у годината да се појави негде онака без везе, на пола саат, саат, и они тоа не го прави. Че види, со тебе во емисија шо не дочека сега и Бранко ке бранам. Шо ќе обраниш се? Како? Добро, бил председател. И шо се, ќе му даваме пензион, нема да мрдне за држава. Па направи настан или тука, имаше тој подгорички... Па иди бре, облечи оделу, иди седи пола саат, блеј таму и врати се дома. Ама нели направи настан на подгоричкиот клуб, дека се сеќа. Па се не зафркавај се подгорички клуб. Нели имаш обраќање пред Советот на амбасадори? Сеја се подсети ми, то убаво обраќање имаше. Не се зафркавај, се извинувам на терминологијата до агенцијата за медиуми. Да. Ау, јас се излетав? Не, јас се излетав. Добро. Значи, јас се извинувам ако се излетав. Значи, сакам да ти кажам, чека се, значи, во ред, за критика е, меѓутоа, мислам дека сгреши, што не дојде на... Ама никогаш шара, за ништо не се појавил. Ниту еден државен настан голем не се појавил. Па човече, ти ги гледаш у Америка, која се редат бивши председатели стално на Трамп инаугурацијата и обележа со кесата на глава, која од дождот се бранеше Джордж Буш, ако се секеваш, така натам. Да, и сите кога вика, кај гледа Бил Клинтон. Значи, биш председател и за тоа тука се манка да рече да даде легитимитет на функцијата. Не може ти. Добро. Значи, толку години не е на функција, толку години пензија, шофер, канцеларија, све му даваме ние као држава,
И он 20 минути да не иде да испоштува. Па стани за 20 минути, иди, отиди, добар ден, добар ден. Имам нешто работа, поздрав, ај честито, чао, пријатно. Па нема стварно више ова. Стварно да се покаже малце државотворност. Добро, значи дека е грешка што не дошол, грешка. Ја сега ќе видиш, затоа што е мој кадар, ќе видиш Стево Пендаровски на секоја наредна инаугурација ќе се појавува. Како е твој кадар испод на Стево Пендаровски? Мој кадар. Ја го направи човек, какав е значи, пали. Вика, од кога ние од Лисиче не почитуваме пешачки, деме курбани со од аеродром, а од Лисиче... Чекай, не, се, се на... дискриминација. Ви се извинувам на сите, на сите од Лисиче. Тоа беше една дебата со Боцевски шо ја водев. Не, в Лисиче живе македонскиот народ, кој е така еден од нај... Добро, значи, вчера имаме нова председателка, официјално стапена на должност. Денеска прв ден работен. Предпоставам дека... веднаш ќе почне со градење на консензус, како што го спомнав. Да, ја денес мене да ми е прв работен ден, кога председател. Искачеш околу тебе дрва, зелени луѓе. Кученцата тука си трчкаат. Нема да мрднам од двор денес. Не замарете, ке речам, одмарам си, гледам у природа. Остај се, значи, се види, избране председател за друга работа, не е председателката, не за тоа. Имаш кувар, имаш шофер. Абе, имаш, па токму заради тоа дома. Го има за да работи, а не за да седи дома и да гледа, да блене по... по дворот. По дворови, да. Ама така ќе те пукне инспирација од бленењето. Сега. Добро, сега, ти знаеш како е да си имаш готвач, или у Бразил имаше готвач. Да. Ради тоа, да. Сите го баравме. 4 години не го најдовме. Од кога го јави, како се викаше... на Ирала главната, како се викаше... новинарката Сашка. Сашка. Сашка, од кога објави дека сум имал готвач, го баравме под дрво под камен 4 години, не го најдовме. Ке ни помогнеше да го имавме. Добре. Македонски амбасадор имал готвач. Шофер нема македонски амбасадор, најчесто, па готвач ке има. Е, добро, сега, еве си има готвач, нели Силјановска? Како? Силјановска си има. Друго е тоа, тоа е врзано и со безбедност, тоа е врзано и со, нели, со сите оние... Да, замисли ние да имаме готвач. Кога овој, како се викаше, Јушченко го отрува? Си заборил? Да, русите, не, да. Кој беше? Како... Господ знае таму, у тоа време, Украина беше исто. Не, замислија се, а ние си завршиме работничко, значи, и му викам, значи, ај пукни едно. Начинот на кој што организиран животот на председателот е организиран на тој начин да може тој да се посвети на работата за која што избран, да биде шеф на државата. И сега нормално нема... Тоа е тоа. 5 години не е малку. Ама и па не е ни многу. Ја би станал председател само ради овие работи. Шофер, готвач, послуга по дома, не да ме, да ме викаат ли обчо, не си фатил нишо, гјубре не си изфрлил. Гјубре не си изфрлил. Има кој да го среди. На Стево беше најсреќен во изминате 5 години. Е па сеја, види сеја, да. Ке засока ракавишо. Е сеја по дома па треба да е, се добро, врати да. На чистење, на прво смукалка. Секој од нас дома прво треба да се докажа. Знаеш, жена му докторе, нели тоа дежурство чуда врагови, може и навечер дури тоа да го прави. Ке му рече, ај Стево, стави пилето за сабајле кој ќе се вратам да има. А тука беше навик на човек. Да која да пиле на сабајле? Да мусли нешто на сабајле, нешто омлет, нешто... Да маринира нешто, не знам. Али сакам да види, ти... Па... Лошо е сега враќањето во... Од денеска Стево Пендаровски, Стево Пендаровски, така што ако го... водел животот на тој начин овие 5 години, лесна ќе му биде транзицијата. Ако не го водел, мол се потешка, ама добро, чекам дека секи биде во ред околу него, бар така мислам. Батали го се Стево, мислам го батали и гласачите. Немој се, може ќе се биде лидер на СДС, да видиме. Ти сериозен си со таа работа? Ја верувам, ја мислам дека Стево е најозбилно решение од сите таму. Добро. Да бидеме искрени. Она од таче е боли. Од Венко Филипче е подобар, реално да зборим. Од Оливер Спасовски е подобар, така што. Најозбилно изгледа од сите, колку и да е неозбилен. А една Самара шема, ако направи се да сам, па Максо да го стави за лидер? Види, мислам дека и тоа нема да го спаси СДСМ. Мислам дека СДСМ у моментов може да го спаси само Бранко да го стави лидер. Ама чека се. Трето враќање на Бранко, шо? До трите. Како? Исус на трет ден воскреснал. Сега скоро доаѓаме од тоа.
Великденското, исто и Бранко, треба од трета. А кој ќе биде неверни Томаш, он не е поверувал дека воскреснал? Заев. Заев, мислам, друга роля игра во таа библиска приказна, ама ајде. Да не мислам, некоја друга. Нешо сребреници, јаболка, дрво, нешо таква работа. И кој ќе биде Петар, што три пати се откажал пред зората? И тоа исто... Таче, не знам. Радмила. Радмила, може. Не знам, не, ај остај ги се, значи пак ја спасуваме здес. Дај да се вратиме сега на. Тоа е многу битно. Тоа е во моментов најважната дошла. Ајде на куса пауза па да правиме влада. Да. Значи, инаугурацијата. Како секоја кафана во Македонија прави влада, ајде ние да тргнеме. Инаугурацијата заврши, почитувани слушатели. Немаме се уште некои драматични случувања поради дека тука неупотребата на Северна. Тука заклучиме дека имаме различно мислење. Ти велиш дека не спомнам. Ја велам дека експлицитно не спомнам, меѓутоа имплицитно говорот поврзан со родовата еднаквост беше говор каде што јасно кажа каде Македонија се наоѓа. И еве сега, за овие да не се лјутат по амбасади едно друго, ја ке викам Северна меѓу председателката и ќе се договориме. Останете и слушайте го Радио Лидер кој се емитува во главниот град на Република Северна Македонија. Немој бе. Тоа, немој вака на се лјутат на председателката. Немој вака на Ја товар од мене мрзете ме, еве. Понеделнички ќе тргне со глупости. Само за да немаме мајка. Останете тука. Ивица, уште за ова родово сензитивното прашање, нели да се приклучиме на европските и светските вредности, еве стигнавме и до тоа ние да имаме жена шеф на држава. 40 некоја Британија за прв пат доби шеф на држава жена, па и премиерка после Тачер, ние малце касниме, но, сега да бидеме вака искрени, сега више и тој тренд у свет полека заминува, сега е у мода да имаме геј за председател, така што може следниот и геј да најдеме. Следејќи се евровизиски вредности, можеме и тоа да го средиме. Добро да се, 21 век се. А? 21 век, да. Кој се, шо преч дома спомна соба, твоја работа е. Значи, биеме и првиот господин да ни биде права дама у исто време. Треба каква комбинација се. Ништо, не сме имале ништо, до сега. Ништо што не го видел светов. Значи, стигнавме до влада. Сега у кафани се прават Север да те завее ми велат, не провоцирај Златев. Е, убаво, види. Уште малце пролет ке дојде. Пролет ке дојде. Многу жешко е ко за Северно. Да. Ама не само тоа, малце види, ни го смени идентитетов. Ние во Југославија бевме јужњаци. Кај се Север, мислам, на глупост. Добро, ме, Јужна Македонија у Грција, источна е во Бугарија. Ма нема, ти не ги вика така. Малдел западна е во Албанија. Не така, во Грција има централна, каква имаше друга? Шо имаше? Централна, источна и западна. Нема јужна. Шо? Во Грција регионите така се викаат. Епа нема. Се викаат централна, источна и западна. Ние сме северна. Да. Ние сме дел од Грција. Од хеленскиот свет, од хеленската цивилизација. Јак дел од хеленската цивилизација. Добро. А пасиев не е Софокле. Кога сме више дел од хеленската цивилизација. Сакаш да кажеш автор на трагедии? Да. Се им му даде комплимент дека е автор, дека е добар автор, што из векови ке се чита, им трагичер го направи. Okay. Не, он е ликот делата на Софокле. А, добро, тоа е друго. Добро. Кога сме веќе кај формирање на влада, очигледно е дека Христијан Мицкоски ќе биде премиер и ВМРО ДПМН ќе биде власт, тоа нема некои потребни, како се вика тоа, не може да се случи изненадување, 58 пратеници има. Прво, очекувано е да видиме која ќе заврши изборниот процес. Не, ајде да видиме се, прво се... Таму се уште не е завршен изборниот процес. Да. Можно е негде да има прегласувања. Ке видиме. Добре де. Што ќе се случи, тоа е прво. И второ, при формирање на влада, веќе седна еднаш со албанскиот политички партнер од ВМРО ДПМН со Влен. Само тоа ти кажам, што вчера бев на инаугурацијата, знаеш, не ми беше јасно што правиа дуи. Влегоа, излегоа, пак влегоа, пак излегоа. Види. Пола честита, пола нечестита, нешто... Ја ги видов Дуи од озгора и мојам да ти кажам дека функционерите и пратениците на Дуи беа многу поубаво дотерани од оние на СДСМ.
Uh-huh. Значи по тоа да видам. А не, види. Уделов на не, протокол. Да, добро, уделот на протокол да ги... Да, да, да. Значи дуи беа и, многу и види, по профио дездес. Тотално по протокол. Бела кошула, црно одело, да. Еднобојна кравата. Значи топ. Дуи си беа на место. Да. СДС малце беа параспор, борам да не сите, сега, не сите. Ама сега, имаше дел така. Ковачевски си да. Беше у реду и така. И, Мач, и, и Маричич беше у реду, сега мораме да кажем. Сега. Светски човек. Да. Светски човек. Али... Но него видов, да... него видов да честиташ, шо малце ми е чудно, меѓутоа морам да кажем дека Славица Грковска честиташе на председателката. Значи воспитана жена. По женска линија. Не, по женска по линија на воспитан човек. Суштината е дека... Вака која ги загледав ја, значи ти кажем, овие од Дуи беа многу по-подготвени да, да примат председател. И сега честитале, не честитале, со самото седење таму, Дуи го призна председател. И па шо да прават се? И не го напушти Артан Груби салата, не ја напушти која кажа Македонија без Северна, така што и името го прифати. Така му доаѓа тоа се. Како во некој рингиш би беа, не знам дали беше или не беа да. Користењето на името Македонија не го прифати само грчката амбасадорка. Другите си, то стана и си седе, а? Меги кои Артан Груби, али Ахмети беше неговидов, не знам. Беше, ама ти викам и Артан и Али си, час значи, влези, час излези. Они си ја прифатија да. Председателката и тоа е тоа. Со нив е завршена работа, чак треба внатрешно да се реформираат, па за две години да ги земат у коалиција. Ако историјата се повторува, нели се од 2006. Како беше прв пат, како се повторува? Како трагедија, потоа како фарс. Кај сме се? Добро, може Изет Меджити ке го направат лидер, а Изет Меджити преку Вленке. А, ти сакаш истово сценарио. Со Максо да, да се случи и ваму. Колку што сум информиран, утре почнуваат преговори по-сериозни помеѓу ВМРО, ДПМН и Влен. Па нели принципите ги договорија? Е, па да, ама сега треба оперативно... Да се заврши работата. По тебе тука ќе заврши власта, нема да се шири со нов партнер? Па мислам дека, види, доколку на ВМРО ДПМН му треба повеќе пратеници, мислам дека барањата на Максим Димитриевски ќе беа максималистички. Знаеш. Но затоа што ВМРО е на работ, мислам дека Максим Димитриевски во овој момент претерано сака да биде дел од власта, затоа што не е ВМРО, не му се необходни неговите пратеници и мислам дека нема да има многу висока цена за да влезе во власт. И што е најинтересно, добро. Максим тоа која ќе го направи, тоа ќе биде една порака, еве, Влен не може сега многу да бара, знаеш, веќе имаме 61, а во меѓувреме ВМРО може би ќе го направи тој 61 со оние малцинства кои влегува во коалицијата на Дуи, тие турци... Значи, вака, Роми. Теорија на коалиција се вели дека коалиција е максимална кога има... Како се вели тоа? На англиски е минимална победничка коалиција. Значи, да речеме, ВМРО и Влен не им треба и трет партнер. Влијанието на Влен е големо, затоа помал партнер, затоа што може кога сака да излези да направи криза. Така. Со една малце поширока слика, веќе подруга е играта. ВМРО и Влен заедно имаат 70. Така? Не, ама зборам без... Не, 71 имаат. Влен има 13, да. ВМРО има 58, значи имаат 77, скоро до уставно мнозинство ке стигне, знаеш. Но сега има една друга работа. Кажи. Висат од коалицијата на Дуи тројца пратеници, кои доаѓаат од малцинствата, кои не се дел од... Како мислиш виса? А, сакаш да кажеш, нема да бидат дел од претеничката група на Дуи, не верат? Да, ке си направат своја може групација. Да си најдат своје место под сонцето да отидат во оваа коалиција, тие три четворица. Или да бидат независни, но да влезат во... Добро. Треба да видиме. Добро. И сега, доколку се прошири Сонив... Во Хрватска, знаеш како е? Сите тие што ги бираат, добро, ке нифне ги се бираат као посебни, да. Имат клуб на малцински претеници. И тие се кохезивни. Блок. Сега види, може да се случи реално. Овие луѓе сите да отидат во коалицијата на ВМРО ДПМН, сега двајца, тројца, четворица, не знам колку се, и ВМРО така да си стигне до 67. Некои кейзат. Може да отидат и... Не, не верувам дека... Знаеш, тие не се дел од албанскиот електорат. Тоа се луѓе кои се... Не од нив, зборамо да вие од Дуи. Тие од Дуи, тоа е више таму друга приказна. Шо ќе се случува со Дуи, еден господ знае, затоа што веќе внатре они вријат по сите шалови. Еден се закавнува со војна, друг е фин, еден сака коалиција, друг не сака коалиција. Значи, кај нифем
малце, ќе направиме посебни емисии за таа работа. Но, суштински е дека дел од пратениците кои се во коалицијата на ДУИ би сакале да бидат дел од власта, а не се дел од албанскиот електорат. Тоа зборуваме за оние турци, роми, нели да, што ги зема, да, бошњаци, што ги зема во коалицијата, и тие се прилично и застапени во собранието сега преку листите на ДУИ. Истото важи, да речем, и за една алијанса на Зиедин села. Пошто тие па алијанса се познати дека до сега имаат 78 пати влезено и излезено во влада, така што, или во некоја коалиција, така што нема да биде ништо ново доколку они сега пак се обединат со таравари. А најавени се нови министерства, за нив треба 80, кој знае, може би СДСМ ќе подржи, не знам. Зошто Максим не го викаат за разговори? Мислам дека ќе разговараат и со Максим, моите информации велат дека Неделава и со него треба да се седне. Ќе видиме сега, во секој случај ќе добиеме наскоро влада, но прво треба да заврши изборниот процес. Вие ако гледате, дури вчера заврши... Кога за преговорите? За вчера? Да, кога ја зема потврдата, да, Гордана Силјановска, дека е избрана. Сега таму си има бирократија, си има процедури, си има се и се што. На времето, знаеш како викаше Столеандов, си има тертип. Си има тертип, ама не така е сега. Ние сакаме тоа да се случи што е можно побрзо, но не е можно. Нели сега прво треба кој ќе заврши тој процес, пак ќе се тргнат техничките министри. Да, тука има драми, некој без врска што треба се укинат час по-скоро. Има некои што се ден министри и така натаму. Да. Ден министри, тоа ми се допаѓа како израз. Ден министри. Останува да видиме што ќе се случува, јас мислам... Како тоа поетски министр што не го сноќило. Ча, има една полемика, добре, дали Влен треба да добие председател на собрание. Пред мрачен министр. Сами се допадна ова, знаеш, нека се експериментирам како да го... Мора да има некоја поетика тука. Ден министр. Види која сме кај... Слушай, министр со дневен престој. Како... Исто, много добре, интересно е дека има една... има една... полемика дали сега Влен ќе добие председател на собрание. Е, добро да и да добие. Мене реално тоа ми е се едно. И да добие. Знаеш, и да добие, голема чудо. Тоа е се едно. Има некои други работи кои треба да се расчистат, а се многу поважни. Ивица, вчера ти објави слика на твојот Facebook профил. Ај, сега, и добро. И потоа еден портал Фактор. Да. Не им судам на колегија сега, реално. Они виделе тамо, сте се сликале со председателката. Да, ама не прошу. Вика, ова е, вика, кабинетот. Дали ќе биде ова кабинетот? Благо прашална форма беше. Не, и после и на Твитер се прошири тоа и ми викаат сега Златев шо... Прво, хуморот одма на мене. Еве сега Златев шо ќе прави, има само еспресо со Златев и така. А не би ти го покани овој невработениот? Кој со Стево, да. Ама не, чека се да се вратиме. Прво, мал се беше некоректно, затоа што објавија лага. Ја им се јави веднаш, направи една корекција која што очигледно беше намерата да манипулираат, затоа што и корекцијата беше така некако. Ај сега нема. Е, беше се. Затоа што види, едно е... Никој не победил што се расправил со медиуми. Ама види се, ја да си кажам, дека, значи, ме знаеш каков сум. Кој некој лаже, кажувам лаже. Па макар били Джо Бајден. Еј. Значи, уште не е составен кабинетот. Да. Не си кабинетот тие... си го составува председателката, јас не сум дел од кабинетот. Ла, Ивица, а у случај да биде тоа... Одма ми дадоа предлог. Еспресо со Златев и Маричич. Е, па не, нели он почнал некој подкасти? Па добро, да, он е подкастер, а види, тука има и функционална меморија ке има позиција. Секој што со мене ке пие бивш вице-премиер за европски прашања, еспресо на Сабајле. Тоа не е мала работа. Плюс, еве, Ивица Боцевски, од која дојде тука, има 25-30 кило и има ослабено. Ке му годи тоа и на Маричи. А сакаш да кажеш ти? Реално, да, ке му годи. Да. Ке му годи тоа и на Маричич. Значи, јас имам слабено 40 кила. 40 кила? Да. Маричич 40 кила, ако оставим, манекен има да биде. Да.
Тоа што не малце понизу кој тебе, да. Не се лаже. Мислам дека малце повеќе. Ја мислам дека време е да почнеме со трансфер на власта. Со мек трансфер на власт, како се викаше тоа? Кај го најде ово, некој фрчковистички изрази тука. Не, не, не. Да. Некој фрчковистички изрази тука ми вадиш, знаеш, мек трансфер. За Маричич вика ке треба и бифтек со Маричич и Златев. Да, си мъцкаме от Сабајле. Многу тешко е на Сабајле бифтек. Треба у 5 сат да биде емисија, нема кој да не слуша. А иначе... Зашо така? Леле, стварно, човече. Јас ке почнеме за мирен трансфер на власта. Да, да, Бојан Маричич, точно, тоа е човекот. Добре. Па друга алтернатива, кои били други вице-премиери? Васко Наумовски, така, боринг. Uh-huh. Чекай, друг кој е? Бујар Османи, боринг. Кој е друг бе? Кој беше вице-премиер, после тебе други сите, дај би вице. Васко Наумовски. Да бе, боринг, досаден, не би правил со него. Еутарифи. Мисля, добар човек, феноменален, ама... Еутарифи. Со Тута би правил. Еспресо со Златев и Тута. Она е поише за пишање збор, не е толку. Да. Добро. А, кој беше? Бујар. Бујар и Никола Димитров. Со него би правил. Тој ќе личи на нешто. Да, многу ќе ми се дотерајат са, бајле, ја тоа не можу. Много... Он не е познат кој ранобудник сега, може нема да се дотерува. А ние сме имали гости тука што дадјале во дело и во папучи. Еј, е, вика, ако иде, вика, таму Боцевски, да одиш, вика и ти, и правите од резиденција еспресо со Златев, Боцевски и Силјановски. Е, уште тоа не фали сега. Не, немајте, тоа, таму немајте, ке, ако веќе правиме, таму ке правиме литературно читање. Ало, президенте. А? Со, како ке звучи тоа? Едно литературно читање, чај со професорката. Вика, Фатмир Битики ми го предлагаат и вице. Он не беше за европски прашања, беше за... Види, ако веќе ги земеш ти од економски систем, им идеален за тебе. Ке биде гледана емисијава исто така. Таки конач... фити? Не бе таки. Кој? Владо Пешевски. Еј, Владо Пешевски у радио, ако го избациме, ти знаеш шо ќе биде тоа. Баш кај те крачуна шо ќе личат карниците меѓу вас, скелета тук опре. Да, да. Климата ќе ми е искорна позади, он е така. Знаеш сега, како го зашлека Саше Политико, памтиш ли? Пред она, пред Крим. Како се викаш? А види, се мора да го пофалиме, ако аз запе едно име имаме на митингс. Да, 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 да. Да. Еве, почнаа луѓето да предлагаат, ја дадоа како предлог и Славјанки. И слушай, а се сетиш кој доби спонтан аплауз на Готино? Да. Пред камери? Да. Кога сака да го тепат, излези и ги праша кој бе сака да се тепа со мене и доби аплауз. Така што види, можеме, ајме да си го викнеме. Да го поканиме да новиве Владо Пешевски, да. Тоа ќе биде интересно, да. Почитувани слушатели, ако имате предлози, слободно предложите ги овде. Да. Мене до сега фаворит ми е Маричич од предложените. А, утре да ги повикуваме да предлагаат влада. Види, владата ќе биде... Едноставно е за владата. Значи, во... Вика, Златев треба да им наплаке што ги слабееш луѓето, вика. Е, слушай, знаеш, сакав тоа ти предложам, слушай, вако, мама, не ли изпочва, да, тоа е модерно, слушай, стави на Инстаграм, знаеш, покрай сите работи, не ли, да. Лайф коуч, не ли, тоа е, да. Бутлиски Игор, па, секој са бајле го нервирам, 40 кила го имам славено да сеа, го изедов, како да ви објаснам. Ако успеши за Маричич, тоа ж веќе, тоа он ќе ми биде... Мислам, ќе те лансира тоа светска кариера, ќе ти направи. Да, после ќе доаѓа. После Опра ќе ми дојде, кој ќе сака да славе. Значи, како да ја не објаснам. Опра. Добро, значи... Види, Опра е лик. Да се разбереме. Види, Знаеш ли кој е најголем почитувач на Опра во Македонија? Кој? И стално ја спомнува како негов идол. Кој? Јанко Јулковски. Коментарот ќе го задржам за себе. Да, ќе го задржам коментарот за себе. Ти реков се, ќе го задржам за себе коментарот. Види, што значи дека е занатлија, почитува занатлија. Ќе го задржам коментарот за себе. Добро, добро, добро. Не ми вади збор. Да, не сме го прашали Миленко што мисли за Опра. Ќе го задржам коментарот за себе. Добро. Вика... за министри, значи, ја очекувам дека премиер нормално ќе биде Христијан Мицковски,
дека тоа го знаеме добро. Раководството на ВМРО-ДПМН, подпредседателите ќе бидат на најважните министерски места, затоа што они се и по сектори поделени. Најверојатно, не знам. Осте се. Па не се, ги знаеме сите кои се. Гордана Кочовска или ќе биде финанси, или ќе биде економија, или ќе биде вице-премиер за економски прашања. Тие се трите функции на кои што Гордана Кочовска може да претендира. Не, да претендира. Не знам. Владо Мисајловски може исто нешто дел економија или транспорт и врски, каде што веќе беше, а може би и нешто. Не, треба да довршиш автопатон. И ќе видиме. Александар Николовски исто, на дворешни работи, најверојатно, или може би европски прашања и тоа. На дворешни е зац. Значи, тоа треба да се види. Не. Од прилика ги даваме контурите, но може па да изненади да отиду и внатрешни. Од кај знаеш тоа? Сепак станува збор за политичар со реноме и големо искуство. За еден тешкаш кој зборуваше против корупцијата цели 7 години. Mm-hmm. И беше најистурена тупаница против корупцијата. Така, таравари? Може и тоа. Ќе видиме да, што ќе отиде кај коалицијата. Ја да имам 58 пратеници, на Влем би им дал екологија, култура, нешто така. Бе, добро се, ама не, нема да биде. Ама нема да биде така. Значи, ќе видиме... веројатно едно од трите министерства, одбрана, надворшни и европски интеграции, ќе оди кај Влем. Тие се трите задолжени за надвор, така? После до на другата тројка, транспорт и врски, економија и финансии. Го заборавивме Тимчо Мацунски, он е подпредседател на ВМРО-ДПМН. Но пон веќе има функција градоначалник на аеродром. Mm-hmm. Сега дали ќе може, дали так, права... има избори во аеродрома кој е така. Али до година имаме локални, па до година ако не е градоначалник, може да биде во реконструкција да влезе во влада. Сега пример ти кажувам. Добро. Има тука многу можности во однос на ВМРО-ДПМН. Ја не верувам дека ВМРО-ДПМН е култура ќе даде. Традиционално тие се многу моќни околу таа работа. Култура. Таму имаат, кој ме Лјутков председател на комисија. Не знам. Ама имаат и други кадри. Има там, се... да. Сега да видиме... Таму се моќни. Дали ќе им се исполни ова со новите министерства? Традиционално таму се многу моќни. Ако им се исполни со новите министерства, они ќе имаат стварно интересна влада. Со интересни ингеренции. Добро. Сега, тоа е многу важно. Дебатата треба на тоа да се сведе. Дали тоа ќе помине или нема да помине. Добро. И да не помине, зборе. Сега да сам рече дека ќе разгледа. Андри Петров го гледам, него. Отфрли тоа. Unblock, да. Unblock. Значи, СДСМ може, битно е кој ќе земе образование. Да. Ние видовме на целосна дуизација на нашето браво Стефан Николовски, одличен коментар. Ние видовме на цела дуизација на образованието, сега треба малку дедуизација. Треба тоа да се смени. Ајде ќе видиме. Еве кај. Не се далеку резултатите. Мислам, нема уште многу да чекаме. Има Влен свој кадри. Например, ако го земат Максим Димитриевски, он ќе треба нешто да добие. Ја него би го ставил за внатрешни. Он има да ги поапси ови од СД, знаеш како? Као бивши нивни пример, ти кажувам се. Тук име GT е интересен кадр. Па добро се. Ке видиме. Значи, во секој случај... тоа е тоа. Ај бе, утре со коментари ќе покани ми ние вака. Дај бе да го викнем утре Бојан Маричич да ни дое. Вие нели се каравте таму кога се подпишувавте, дај тама нем да се смирите, ем да пробаме се, нека... јавно да договориме некоја идна уште работа. Министр, уште е министр, се оста се. Да заврши со функцијата. Се, зовот одговорен човек. А Владо да го бараме да лава. Една... имаме за неделава интересен избор на гости, морам да ја признам. И Сотир мораме у петок да го викнеме пак, да затвориме, нели, избориве со него ги отворивме, треба да ги затвориме. Да слушнам он што предвидел, ти што си предвидел, кој како, кој кој ке части, кој нема да че, више, знаеш, се изгубивме тука. Да, многу облож, ја не знам, мене ми доаѓа тоа се обложивме, ја не се ни секам дека сум се обложил, треба да частиш. Дали частиш, добро, знам. Ке тебе тука нема. Да частењето мене ми е. Ја да сум милионер. Прва потреба и радост. Прво како... нешто сите пекари за Великден и за Божик без пари ке дават леп, ја ке им го плакам, ама не сум, за жал. Не си. Помогни народе да станам милионер. Ке ти се врати. Ивица, тука негде го завршуваме ово издание на Еспресо со Златев и Боцевски. Одличен осврт на, како се вика, на инаугурацијата. Одличен настан, одличен говор на председателката, иако нели, малку и критички го обсервиравме, и се е тоа добро се додека не почнеме
не се почувствуваме толку многу загрозени што ќе почнеме да зборуваме да ги вратиме мажите во политиката.